отстъпваше директорът на мировния корпус на Стати. Се запозна с активностите на волонтерите и я потвърди американско-македонската сработка преку присуството на владината организация в Деня. Директорот на мировниот корпус на Соединетите Американски држави во Македонија, Стивен Каци, беше во петна посета на Кошани. Овој база да се запознае со активностите на танцувачкиот камп на волонтерката Морган Пејдж, што таа го води заедно со средношколкиот Кучасанов. Интересот да се биде дел од некој опор, подеден во групи, од кои тоа е научен група од 24, учесничките на камбот одиграа на звуци од хип-хоп, класика, балет и зубалец. It's very important to the... Много е важно, значи, и много съм задоволена от целото, от целото ще го видов. Значи, много е важно да бъдете малите жени на его почвани, се занимават за някакви физически активности, да бъдат активни, да ни метрахват, за задоволство. Актуалният директор на Мировният корпус на САД Каци е на средина от своят мандат. Корпусът по земява брой 70 волонтери, разпоредени с повеки градови. Работат на различни сектори, најмногу во училиштата, општините и општинските организации, како и во невладениот сектор. Оние што се во училиште најмногу се помагаат во учителствувањето, во новите методи. А интересно е што имаат и активности што не спаѓаат само слободно на учењето не или на училиштата работа. Некои од нив се активни и во летото и убава да работа за целата Африка за новој камп. И што имаме 4 волонтери од различни делови на Македонија кои што заедно тука работат и структурираат морда. И затоа може би го успешни. Веќе сум во Македонија 3 години, значи ќе видам уште 3 години и прекрасно да се биде тука во Македонија и обожавам вашата дружба. И коче. Мировниот корпус е американска владина организација, основана во 1961 година од председателот Џо Кенеди, посветена на светскиот мир и пријателство. Од 1996 година, па наваму, повеќе од 200 доброволци од Мировниот корпус соработуваа со нивните колеги во Македонија.